Општина Газибава работи на подобрување и зачувување на животната средина. Чиста и зелена општина е наша цел на која работиме. Токму затоа општина Газибава, заедно со градот Скопје и јавното претпријатие Паркови и зеленило, започнува голем проект за целосна обнова на Финскиот парк во населбата Ченто. На овој простор од 13.000 квадратни метри се планира да се изврши и обнови, нови насади, нова урбана опрема, обнова на спортското игралиште, како и паркот за миленици. Во овој парк ќе доминира зеленило, наместо бетон и споменици. Со овој голем проект најавуваме почеток на раззеленување на општината и обнова на постојаното јавно зеленило во општината. Лоциравме повеќе локации низ сите населени места и во период што ни престои ќе работиме на истите, како и на нови мини паркови и скверови. Сакам да упатам апел до сите граѓани да дадат поддршка во овој проект, со што ќе ја чуваат и чистат општината и ќе се грижат за овие паркови опрема која ќе биде поставена во истите.